250 евра казна платила штипјанка поради нејасна сообраќајна сигнализација. Прекршокот е регистриран на клучката на новиот експресен пат кон Радовиш, каде штипјанката е фатена како поминува на црвено. На патот беше поставен семафор за обележување на патна сигнализација и само што поминав на само што вклучено светло, црвено, заедно со колона од други седум-осум возила. Ме сопре полиција и ме казни 250 евра. Трајковска е категорична дека е совесен и одговорен возач, па одлучила да ја провери исправноста на поставената сигнализација и констатирала дека нешто со семафорот не е во ред. Се вратив неколку пати за да проверам дали што е проблемот, како се случи да поминам непрописно. Сфатив дека технички не е возможно да поминеш на семафорот со да бидеш исправен. Мора да тргнеш или на жолто или на црвено светло. Бидејќи друг начин не постои. Значи се вратив три-четири пати и не успеав да поминам како што треба. Поради ова, Трајковска бара пропустите итно да се поправат, за да се избегнат идни слични казни, но и поголеми евентуални проблеми. Да, апелот до граѓаните и до надлежните институции, до граѓански асоцијации и за заштита на правата на граѓаните, апелирам и заедно исто и до надлежните институции да излезат и да ја проверат ситуацијата на лице место. Во однос на реакцијата на Инес Трајковска, од СВР Штип денес излегоа со следново објаснување. Поставената сигнализација мора да се почитува. Доколку странката има замерки за начинот на функционирање на конкретната сигнализација за минување во еден правец, може да покрене судска постапка против изведувачот на работите, чија надлежност е поставувањето на сигнализацијата. Инаку, досега до СВР Штип нема пристигнато ниту една поплака за проблеми со сигнализацијата во тој дел. Информираат од СВР Штип.